Голем број ученици, средношколци, но и студенти, како и 40-тина компании денеска беа дел од отворениот ден на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Средношколците имаа можност полесно да одлучат што ќе студираат, а студентите понатаму да ја изградат својата иднина со реално вработување во одредена фирма. Од индустрија, фармација, производство до банкарство, здравствен сектор. Сите сектори имаа свои претставници со кои им се нудеше запознавање, но и можност на студентите за реално вработување во државата. Буквално од секаде имаме, навистина, имаме огромен број на компании, мислам околу 40-тина компании, имаме ученици повторно од цела Македонија, што ми претставува посебно задоволство. Значи, некако универзитетот станува интересен не само за студентите од нашиот регион, туку од целата држава и навистина би сакале многу силно да го поддржиме тој тренд, односно да направиме што подобри услови за студирање, квалитетно образование овде во Штип за сите идни студенти и сегашни студенти, се разбира. Голем дел од компаниите веќе го нудат тоа, не само што нудат, нудат и вработување на погорните години или директно вработување веднаш после завршувањето. Праксата веќе е традиционално дел од понудата. Има компании кои што ни помогнаа да ги пренесеме децата кои што беа заинтересирани да дојдат од другите градови. Целта на отворениот ден е да се променат статистичките бројки кои покажуваат дека голем број млади по завршување на образованието заминуваат на работа во високо развиените држави, посочи од Стопанската комора на Македонија. Велат дека со високо образование, но и со средно стручно, може да се најде добра работа во државата. И сакаме да ја смениме статистиката и сакаме да ги смениме бројките на одлевање на кадар во високо развиените земји и во оние земји каде што младите луѓе сакаат да работат. Впрочем, тоа го покажуваат статистиките, меѓутоа, организирајќи вакви настани, навистина можеме да делуваме, да го задржиме најважниот фактор кој што создава дополнителна дејност и дополнителна вредност, а тоа е човечкиот фактор. Прашавте од кои се сектори, значи, како што кажа и ректорот, сектори се сите застапени, има околу 40 компании. Мислам дека денеска ќе биде одлична можност за вмрежување, за создавање на нови познанства, меѓутоа и за претставување на програмите. Со силно образование и студенти кои ќе се пронајдат на пазарот на труд може да се придонесе за развој на градот Штип, посочи во свој одговор градоначалникот Иван Јорданов. Универзитетот Гоце Делчев е иднината на младите, иднината на бизнис секторот, на реалниот сектор, но и иднината на општина Штип. Задоволство ми е што денес практично преку овој отворен кариерен ден младите, идните студенти имаат можност заедно со претставници на компаниите, со реалниот сектор, со претставници на Стопанска комора, со, еве, претставници на универзитетот да остварат средба и да ги согледат своите можности за во иднина. Мене ми е драго што универзитетот и реалниот сектор, а и младите луѓе се тие кои што ја јакнат локалната економија и развојот на градот Штип. Отворен ден на Универзитетот Гоце Делчев Штип се реализира втора година по ред. Успешноста на настанот од претходната година ја продолжи традицијата и годинава со цел погодности и за средношколците и за студентите, но и за компаниите.